Има и вистина во ова, затоа што ние работиме подолго време на ова, повеќе години. Да се окрупниме и на подкасто пред ова кажав и пак ќе кажам, повикувам. Значи, до сите партии, независно што сум кажал за нив, како сум кажал, зборувам за партии кои што, еве, не биле на власт. Зборувам за граѓански здруженија, кои што велат дека тие стварно биле граѓански здруженија, ги претставувале граѓаните, дека се борат за доброто на граѓаните и на општините и Македонија. И граѓани, интелектуалци, работници, земјоделци, што ја сакат ова држава и сакат нивните деца да останат во Република Македонија и сакаат да имаме еден добар живот, како јас што сакам, да ни се придружат во Демократи и одма да почнеме да се бориме да промениме криминалниот изборен законик и да одиме сите заедно здружени на парламентарните избори, за да освоиме пратеници и само така ќе си ја спасиме оваа наша држава и својот народ.